Армија со највисока доверба кај нашите граѓани. Кога велиме дека армијата започнавме да ја градиме од самиот темел, мислиме на вас. Вие ја градевте, вие ја изградивте. Вие бевте професионалците кои заедно со вашите колеги создадовте историја која ќе ја паметиме и иднина која ја посакуваме. Вашиот вложен труд и енергија вродија со големи резултати, вклучувајќи го и нашето историско членство во Алијансата. Сите вие кои учествувавте во овие процеси, со гордост може да кажете дека сте дел од овој успех. Вие знаете најдобро што значи да се биде дел на еден тим, на едно семејство кое си ја сака татковината и работи за неа, бескомпромисно и без задршка. Низ вашата тридецениска кариера минавте низ бројни обуки, тренинзи, вежби, домашни и НАТО оценувања. И секаде и секогаш покажавте дека имате и вештини, и знаења, дека можете и умеете да дадете и личен придонес кон нашата заедничка цел – безбедна држава и сигурни граѓани. Вам ќе ви се обратиме секогаш кога ни е потребен совет, кога ни е потребно вашето искуство. Но мојата порака до вас е: продолжете да го споделувате сето ваше знаење и со вашите помлади колеги, затоа што ним им останува обврската да продолжат да го градат овој наш заеднички дом. Досега многу пати, како држава, покажавме дека имаме сила да изненадиме. Со најбрзата воена интеграција во Алијансата, со НАТО успешното оценување на лесниот пешадиски баталјон, но и со грижата и посветеноста која имаме кон армијата. Донесовме измени во Законот за служба во армијата кои сериозно го подобруваат стандардот на секој од вас. Ја опремуваме армијата и ги подобруваме условите за работа на секој нејзин припадник. Сето она што го направивме досега покажува дека силно го вреднуваме вашиот придонес кон одбраната и татковината. И затоа денес ми е чест и задоволство што на секој од вас лично му ја доделив значката за 30-годишна служба во армијата. И сосема на крај, во една реченица: ви благодарам за сѐ што направивте досега. Да живее армијата, да живее нашата татковина.